тоа колку младите се запознаени со семејното насилство, дали умеат да го препознаат и дали ги знаат механизмите за заштита од истото. Бидејќи знаеме дека децата се секундарни жртви на семејно насилство, ние од оваа трибина сакаме да укажеме на тоа дека на семејното насилство не треба да се гледа како на семеен, туку како на општествен проблем и дека доколку некои од овие млади луѓе се жртви или сведоци на семејно насилство, да знаат каде да го пријават. Во општина Струмица, како што знаете, имаме формирано локално координативно тело за борба против семејно насилство, во кое членуваат претставници од сите релевантни институции кои работат на таа проблематика. Тоа се Центарот за социјални работи, Министерството за внатрешни работи, Министерството за образование, Министерството за здравство, Основен суд Струмица и Основното јавно обвинителство. И токму тие денеска се присутни на оваа трибина за да дадат свои статистики за тоа колку случаи на семејно насилство има пријавено во нивните институции и кои мерки ги преземаат за заштита од истото, се разбира што е во нивната надлежност. Оваа трибина ја организираме затоа што е многу битно уште од мала возраст младите да се информираат за семејното и за родовото насилство и да знаат дека тоа е најгрубо кршење на човековите права. И се надеваме дека и младите со свои прашања ќе земат учество во оваа наша трибина, за сѐ она што ги интересира за семејното насилство. Бидејќи имате искуство од оваа проблематика и работите подолго време, значи, што покажуваат вашите искуства? Колку младите знаат да го препознаат семејното насилство и колку ги знаат механизмите кои што може да се искористат за спречување на истото? Па вака, ние минатата година вршевме анкети по средните училишта, во трите средни училишта во општина Струмица, и од резултатите кои ги добивме покажа дека младите многу малку се запознаени со семејното насилство, и затоа токму денеска се одлучивме на оваа трибина за малку уште повеќе да ги едуцираме, а морам да нагласам дека најмногу, значи, жртви на семејно насилство се жените. По статистиките добиени. Немаме ние единствена статистика, значи сите институции располагаат со различни статистики, меѓутоа званично најголеми жртви на насилство се жените.